Ты можешь тебя сказать? Ты готов. И здраво, предплатници! Здраво, сите што не се мои предплатници! И добро дојдовте за нештото видео! Те што денеска ќе пробаме нешто што никој го нема пробано на македонската YouTube сцена, а тоа да бидеш со некој калшикацијански близници. Ја и Тико треба да бидеме у иста мајца и треба да правиме работи што ги прават сијанските близници секој ден. Еј, најаше леќе, ќе ставам ја ночер и ќе бидеме баш однака близници. Само брата шо не. Чекай, бе, чекай. Ајде, близе. Лей, лей. Ајде. Кој дзвер? Абе, не е во моја глуп. Абе, таа е под мајца, бе, тиква ми е жилја. Дички, како што може да видите, успеав некако да влезем во оваа мајца, ја прежали. Брати си малце на нас. Ема, кажи са нешто. А, да ги... Што ги премисли? Не, првам да ги нараниме, си им сам да им ставим. А, не, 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 вради от това не може да бар. Не, не, вода ки им ставим. Ајде, оди. Сега ги нараниме прасињата. Абе, муа избрка ја! Каде? Доле, доле! А? Е, не, таму на раката! Е, гледаш кога си имаш брат, колко е полесно ти помага за све! Кој си, Йосиф? Бега, бе, Йосиф! Абе, бе, умре, бе! Мрди! Чекай, но да мора ги нарани, бе, нема бега им. Абе, не се теп, а леле, ги искрешат кофата. Елезу на Стефан. А ода му е, како можеше да гаде тука? Не, ќе скрчат. Ајде, бе, чекинјао! Бегај! Пушти, бе, ти на тачи! Доста ви е, не може. Значи, завршиме со водата. Сега ќе идеме дома да ставам ночер и забием исти со кирца. Ајде, оди. Сега си ги зимам цвиките. Па помогни му, бе, човеку. Па може сам, шо голем. Голем, бе. Ај помогни, пусти ја топката. Значи гледате како треба си помагаат близнаците. Си не лазео. Е сега сме брајче. Ај сега ќе играме топка. Сега играме топка. Сега ќе избегуваме аут. Ќе е натај. Ај. Четири, четири. Ауу! Сега ќе пробаме некој финт. Трррррр. Ето прве. Ама горе. Ај. Ле, много јако ага си близнак, жи ми се, не верува дека тогу ќе биде јако. После ќе идеме, значи, ќе излеземе негде за да видиме у јавност какви ќе бидат реакциите. Ќе пробаме надвор да играме нешто, например, баскет или не знам. Значи, дечки, пред некоје време врнеше, ние се пресоблековме и сега ќе идеме да гледаме реакции у јавност. Така да ќе идеме нешто до бисер и ќе го стиме шкипу у фаса. Потребнуваме кон ново лисиче. Одина. Да си ги ставиме, стај си ги. Ха-ха-ха, куче, бой! Пам, парме ликите! Како бе ти? Сви си помагам. Дички, сега стигнахме тука и сега идеме на едно игралище. Се надам дека децата ќе видат со нас тука, че има добра соработка. Има еден таму со лопти, сега ќе идеме да го прашаме дали може да играме заедно. Одиме. Вака, вака иде, вака иде. Здраво, ќе може бао се топката? Да снимање. Сега не дочествуваш и ти у видеото или не? Да те блърнам? Не. Сега не знам како ќе изпаде ова. Але вие, ја ви сам баскет играме. 1, 2, 3, значи на 3 чекора и рипам. Значи, идеме. 1, 2, 3. Ай, добре. И така ви имам и публика, можеш да забележиш таму. Само се на кафе пауза. Дай, дай уште да, дай уште. Емил! Добро, подидеме на следно место. Близо му, чека парамо към дори, не. 1. Здраво, дечки. Денеска, еве како ще може да видите, имаме некои. Луѓе да ќе прашаме, дали некој ќе бе туку уживо виден на сијански близнаци? Не? Епа, еве, сега ви е прв пат. Ајде, оди бе! Само ради ја да не се угушам, така да фала многу до Кико. И сега, кој ќе пие прв? Помалија. Помалија? Ама, ти мореш ти ја се наведе. Тега, фу. Чекай, смрти се праше. Ластиков ни болава, ни им помирам из гърла.
Дечки, значи се иде на кај бисер. Не знам, реакциите се никакви. Ништо се не е нормално, се не дали. Се не е ништо. Кучо на кај се пушти, ке се уплаши. Нема се. Нема се пушти, ќе фатиме. Шурка? Да се устивил? Да, шурка? Брат, ова ти как види ги е по-грасен. Брат, ти си спет пъти дори да стигнем до Брюса. Ама не, брат, значи това трябва да го опустиш. Чекай, остани да го става поза. Топ! Шаба! Жаба? Не ме разбира. Значи на Кюба цело време му се јаде врата. Мирисам през кајто съм вика на леп. Значи ке биде ту видео. Сега ке идеме ни писар. Нема, викам да. И ке видам много яко. Айде. Да, обовезно. Здраво. Ти, Айвар! Ме снимаш? Да. Ле, брат, кринж.